Кордовската капија, но и другите втори култури ќе престанат да се садат ако не се нудат однапред договори за нивен откуп. Ова е ставот на земјоделците од Струмичко, кои велат дека токму договорите се клуч за унапредување на земјоделското производство. Досегашното искуство на земјоделците здружени во задругата Вегефреш од Куклиш е позитивно. Сметаат дека треба да се работи на унапредување на договорите со преработувачката индустрија. Значи, ипак се они поголем дел од алката, каде што некогаш кога излезе во годишното производство вишок на роба, цела ја абсорбират преработувачите. Дури 45.000 тона до 50.000 тони, они зимат куртовска секоја година и они се прошируват и они прават големи капацитети веќе и ние произведуваме доста производство. Земјоделците немаат услови за самоорганизирање при пласман, но и долго чување на производството. Затоа договорните количини се важни за успешна сезона, смета Ѓорги Хаджикотаров. Многу е краток рокот на трајање, времетрајањето на овие производи и не можат да се справат со нивното складиштење, нивното дистрибуирање понатаму и тука се јавува еден голем проблем. Бидејќи производството стасува во некој определен период, во тој определен период треба да се имат сите услови за да може тоа да се чува. Од Асоциацијата на преработувачи велат дека договорните односи постојано напредуваат, но се уште не се на потребното ниво. Да се олесни процесот на договарање, земјоделските задруги во рамките на своето членство да се ги собираат податоците и да имаат групни агрегирани податоци, истите тие да бидат проследени до преработувачите со цел на време да се направат договорите за соработка. Преработувачите и представници на земјоделските задруги денеска разговараа за предизвиците на договорното производство со цел да се надминат најголемите пречки во меѓусебната соработка.